Алергијата од сонцето ја предизвикуваат УВА зраците од сончевиот спектар кои продираат подлабоко во кожата од УВБ зраците. Треба да се знае дека овие зраци поминуваат и преку стакло, така што бидете внимателни. Како превентивна заштита за алергијата од сонце, користете капсули со антиоксиданси како што се ликопен, бета-каротен, астаксантин и растителен екстракт на Полиподиум леукотомус. И не одете никаде без крем со заштитен фактор над 50, со напомена да не содржи мириси. Ако алергијата веќе се појавила, се користат противвоспалителни гелови на база на калмин и калциум глуконат, а во потешките облици на алергија кортикостероидни креми. Понекогаш помагаат и антихистаминиците во облик на таблети. Од природните лекови можете да користите облоги од изрендан компир или рендана краставица, листови од зелка и ладни водени облоги. Испијте 1 литар чај од коприва и камилица во текот на денот. Земајте витамин С и калциум.